Јас сум Сашо Гилевски, претседател на Здружението на бранители од Битола. Како тогашен командир на ВОД, беа од Тетово две патроли. Едната патрола беше од 10 до 16 часот, Шипковица Бродец, во која бев учесник јас, а втората патрола беше од 17 до 20, Селце Вејце. Откако се вратив, ја испратив патролата во 17 часот на терен. После 45 минути примивме позив дека истата е нападната. Добивме позив од починатиот Илче Стојановски. За нецел сат стигнавме до лице местото. На лице место не можам да ви го опишам толку тие изживувања и тие, значи, кои да бијат зверови, јас не знам дали беа тие војници, знак на јавување. Покрај што беа запалени телата на моите колеги битолчани од Битола, трите, дотрчав до возилото, со противпожарен апарат му ги гасев возилата. Едниот колега беше тешко погоден во, најверојатно со снајперско зрно. Тешко беше да се товарат во возилата и да се донесат до касарната кај што бевме сместени. Меѓу нив имав четворица живи колеги, за кои остварував контакт и останав скоро 3 сати до вечерните сатови да ги извлечам и тие што останаа последните живи полицајци, да речам, од последното возило. Настанот како настан, покрај што поминаа 12 години, сепак ние што сме директни учесници таму, не може тоа никогаш да го тргнат од нашите глави, од нашите умови. Цел живот ќе носиме тоа како белег, меѓутоа штета е за оваа држава што треба да води рачун и за ние што останавме живи во тој конфликт во 2001 година.